сакам 3-4 позиции да кажам. Прво, позицијата на господинот Мицковски беше тоа што е добро ќе биде прифатено, тоа што не е добро нормално нема да биде прифатено. Прва работа. Втора работа. 80% од договорот со Бугарија е составен и изработен во време на министри за надворешни работи од ВМРО-ДПМНЕ. Проблематичните позиции околу онаа комисија за проверка на историјата и така натака, и тие се додадени, тие се последните делови во кои што ние не сме учествували. Во таа смисла, ние апсолутно немаме никаков проблем со Бугарија да градиме добри економски, инфраструктурни, здравствени, образовни, дипломатски, политички релации. Проблемот на ВМРО-ДПМНЕ е тоа што оваа влада отвори врата Бугарија да ни кажува како ние да ја перцепираме и како да ја славиме нашата историја. Немаме простор ние сами да си го дефинираме тоа. И во таа смисла, договорот за соработка со Бугарија треба да се диференцира внатре во себе.